Премирот Заев со остри зборови кон Бугарија и Европската унија. Во интервју за утренски брифинг на Слободна ТВ, Заев кажа дека земјава е губитник со непочнувањето на преговори со Европската унија, но губитници се и другите страни во процесот. Ако да, губитник е Бугарија, ма губитник е и Северна Македонија. Се разбира. Најголем губитник е Европската унија. Затоа што се посипа со пепел. Значи, како да кажем, еве ги собравме сите европски награди. Понеделник имам нова награда. Од Хесен. Што е та од Хесен е повторно за европско лидерство. Такви се награди за човекови права, за европски вредности. Нашите политики се верифицирани пред се од европските институции, од Европската унија. Во однос на обидите за менување на историјата од Втората светска војна, се огласи Еврејската заедница и Фондот на Холокаустот на евреите од Македонија. Бугарските пронацистички окупаторски власти веднаш го спроведуваат врз евреите антисемитскиот закон за заштита на нацијата со кој на евреите им се ускратуваат сите граѓански права. Бугарската пронацистичка власт, начело со Богдан Филов и цар Борис III, дава согласност за подпишување договор за иселување, депортација на евреите од окупираните територии од страна на Бугарија, но и од самата Бугарија. А соседна Софија продолжува со историските корекции по бугарски терк. Така, во текот на вчерашниот ден, тамошното собрание, празникот Ден на бугарското образование, култура и словенско писмо, го преименува во Ден на светите браќа Кирил и Методи за бугарската азбука, образование и култура за словенската литература. А бугарскиот историчар Александар Везенков, кој е еден од 35 интелектуалци од Бугарија, подписници на писмото против меморандумот испратен до Европската унија, во интервју за МКДМК вели дека историчарите, назначени од бугарската влада, не можат да даваат упатства како да се размислува, зборува и пишува за минатото во Македонија.